Почитувани членови на комитетот. На седница на владата се разгледувале состојбите со пласманот на оризот и пченицата. Поради тоа е донесена одлука да се откупат одредени количини за државните стоковни резерви. Според премиерот Христијан Мицковски, на овој начин државата ќе овозможи олеснување на откупната политика за житата, а особено за оризот, кој со законските измени стана стратешка земјоделска култура. Донесовме одлука на владина седница околу 9000 тони да биде откупена пченица и околу 2400 ориз и оризова арпа од реколтата 2024. Во првиот случај кај пченицата, можеби ќе ги погрешам бројките, но има право секој индивидуален производител да конкурира со количина од 5 до 30 тона. А кај оризот и оризовата арпа од 3 до 20 тона. Од 3 до 20 или 30 тона, така нешто беше, се сеќавам. Така што ова за прв пат се прави, за прв пат се прави посебно за оризот и мислам дека во многу нешто ќе ги олесни предизвиците на оризопроизводителите, но и оние кои што одгледуваат пченица, така што ова за прв пат како влада го направивме со измени во законот, стана стратешка култура оризот и на тој начин сега и стоковите резерви ќе имаат ориз. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.